Вчера околу 13 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 39 и 45 годишник од Тетовско фалише, поради основи на сомнение за нивна инволвираност во незаконит лов во атарот на Тетовско Ново Село 1. Одземена им е ловечка пушка, извршен е увид и се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот. Вработен во јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Шар од Гостивар, вчера во 8 часот и 30 минути пријавил дека во периодот од 15 до 25 јуни годинава извршено е пустошење на шума во атарот на гостиварското село Куново, во месноста Црн врв. Според пријавеното, пресечени биле повеќе дабови стебла на површина од хектар и пол. Увид извршила екипа од Одделението за внатрешни работи Гостивар, а се работи на расчистување на случајот. Вчера во 15 часот и 40 минути било пријавено дека на булевар Илинденска во Тетово патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки управувано од 23 годишник од Тетово удрило во 35 годишен пешак, жителка на село Слатино. Во незгодата таа се здобила со тешки телесни повреди, пошто е пренесена во клиничката болница Тетово за укажување на лекарска помош. Извршен бил увид од јавен обвинител и екипа од СВР Тетово. Вчера исто така, во 13 часот и 30 минути во полициското одделение Теарце било пријавено дека на локалниот пат Јелошник Глоѓи во месноста Црвеница, атар на селото Глоѓи, 53 годишник од истото село, управувајќи трактор на кој имало закачено приколка натоварена со огревни дрва, се превртел. Лицето починало на самото место. Извршен бил увид од јавен обвинител и екипа од СВР Тетово, пошто телото на починатиот било дадено на семејството.